Мислам дека обвинителите со право го бираат овој предмет за прв, бидејќи тој во суштина е една сублимација на злоупотребите не само на правната, туку и на демократската држава во овој режим кој што во изминатите 10 години владееше со Македонија. И мислам дека започнувањето на таа истрага со така високи соработници на господинот Груевски кои се имплицирани во овие обвиненија говори за тоа дека работата на специјалното обвинителство ќе биде многу сериозна, многу, да кажем, политички со импликации кои што ќе бидат далекосежни. И мислам дека сите и целата јавност и самите вмешани и тие околу нив се свесни за тоа. Ја гледаме таа нервоза, ја гледаме на дневните медиуми, ја гледаме во однесувањето на цели, да кажем, структури во државата кои на еден или на друг начин веројатно ќе бидат имплицирани во оваа истрага и во бројни други кои што се очекуваат. При тоа не заборавите, тоа е само почеток на истрага. Значи, тоа поставам дека обвинителството тука натаму почнува со 8 осумничени, но кругот реално ќе се шири многу. Она што го слушнахме на првата пресконференција е за македонски услови е една драматична ситуација. Тоа значи дека обвинителите излегуваат со обвиненија кои што се во центарот на злоупотребите на државата. Да се фалсификуваат избори се исклучително тешки кривични дела. И ние ова го говориме пред да знаеме кој се ќе заврши во притвор, но мислам дека по автоматизам тие дела се од таква природа и импликациите нивни се од таква природа, што веројатно поголем дел од овие што се осумничени ќе мора да завршат во притвор. Не заборавајте, се работи за двајца бивши министри од ова што го слушнавме. Иако не ги именува, целата јавност знае за кого се работи. Се работи за министр кој што злоупотребил цело министерство. И тоа не кое било министерство, туку едно од клучните државотворните, да кажем, министерства во секоја држава, па и во нашата, тоа е Министерството за внатрешни работи. И доколку се докажат тие злоупотреби како што е наведено во обвинителниот акт, ние ќе бидеме пред сериозна, овој да кажем, пресвртница и политичка и правна, ако сакате, во она што ќе следува Македонија. Мојот впечаток е дека од наредната недела ќе следуваат и други акти кои што се таму веќе формирани во специјалното јавно обвинителство и дека конечно на Македонија ова одамна и требаше. Да излеземе од оваа шпекулативна, недемократска, една деспотска атмосфера во која што партијата на власт не ја толкува стварността така како што сака и во која што сите ние сме нурнати и живееме во едно безсознание, ако сакате, без прито да имаме институции кои што би си ја завршили работата. Сега е топката, ќе се префрли кај судот, ќе видиме судот со кој капацитет ќе настапи, но знаете како е, кога ќе добиете формирани обвинителни акти, нема голем маневарски простор од страна на судот што може да прави. Така што јас не очекувам дека некој ќе се дрзне до таму да направи сега пуч во таа сфера, да едноставно го игнорира се тоа, туку мислам дека ќе се тркне во една постапка која што за вакви дела е нормална, а тоа е значи продолжување на истрагата. Делата се специфични, особено ова, бидејќи вклучуваат многу луѓе. И бидејќи вклучуваат многу луѓе, ќе има многу луѓе кои ќе сакат да проговорат и кои веќе веројатно проговориле за детали од тоа како се злоупотребувани работите, како е кршен законот и тука натаму треба да оставиме да правната држава си го каже своето и мислам дека е добро што за разлика од сите предходни, да кажам, обвиненија во за време на Режинов, на Груевски, кога луѓето беа приведувани пред камери и така натаму, добро е што обвинителството бира да на еден цивилизиран и на еден исправен начин, значи без правење спектакуларности и хистерии, да почне да справедува правдата во Македонија. Мислам дека сатисфакцијата ќе добиеме на денот кога барем некој од овие луѓе ќе завршат во затвор за тоа што го правеа.